Деновиве вежбам програмирање, тоест се приучувам на некои работи. Јас имам завршено информатичар. И имам направено нешто како калкулаторче, да речеме, сега не може да е нешто екстремно вау, ама ќе ви го покажам сега како функционира тоа. Го имам крстено како нешто како калкулатор. Еве ги операциите. Се појавува едно прозорче што вика „Здраво“. Имаме четири операции: собирање, одземање, множење и делење. Две полиња за секоја операција и имаме print this side. Кога ќе се кликне на него, излегува прозорец за печатење. Close this side, кога ќе кликнам на него, ја затвора, кој што можете да видите. Друго, имаме други операции, тоа одиме после. Сега да истестираме. Значи, внеси број 1 и 1. Треба да ни дај 2. 2 минус 2. Треба да ни дај 0. 2 по 2. Треба да ни дај 4. 1 делено на 1 треба да ни дај 1. Имаме дугмиња, значи збир, разлика, производ и количник. Одиме следно. Други операции. Излегува форма што вика: „Овде се други операции како корен, квадрат, тригонометриски функции.“ Океј. Корен од 4. 2. Квадрат од 2. 4. Синус, тие не ги знам на памет, од 23, да речеме. Еве го. Минус 08462204041751706. Исто, 23 ќе пресметаме косинус. Ми е мака да го читам цело. Гледате. Тангенс, исто 23, и ме мрзи да го читам. Го кодирав во Visual Code. Употребив HTML, CSS и JavaScript. Значи, во оваа програма. Овие се тие фајлоите. Ова е кодот за другите операции. Скриптата со сите функции што се за работење на програмчето. Овде за првата, значи за првите операции, собирање, одземање. Ова е за стилот и ова е за првата страна. Иначе употребив и Bootstrap за да подзаличи на нешто. Сепак не е најпрофесионално кој што треба да биде некоја апликација. Сепак ова се само вежби.